Охрид е, би рекол, сам по себе природна убавина. А со вистинско сликанство, ако може така се рече, започнав некаде таму во 90-тите години. Продолжуваат најубавите приказни. Февруарско издание на Охридски приказни во единственото Форт Кафе. Зад него се повеќе од 1000 емисии за филм, 5 документарни филмови, преку 200 интервјуа со најпознати актери, режисери, продуценти. Потпишал и 2 самостојни изложби на ликовни дела, а зел учество и на повеќе групни изложби на фотографии. За тоа каков сакаме и каков може и треба да биде Охрид, со Ѓоко Симјановски, филмски хроничар и сликар, затоа што Охрид сме сите и сите сме Охрид. Четврток на 9 февруари 2023 година од 19 часот. Охридски приказни со Ѓоко Симјановски. Зеш Охрид е градска приказна. Јас сум Ѓоко Симјановски, пензионер веќе 12 години и морам да кажам активен пензионер. Од проста причина што и покрај она што следува како пензионер, демек да бидеш мирен, сталожен, да не работиш повеќе и така натаму, јас противното го правам. И ќе слушнете малку подоцна и зошто и како. Но морам да кажам дека основното училиште го завршив на повеќе места. Односно во Охрид, во Гостивар и претходно во Вруток. Средното образование го стекна во Скопје, каде што учев техничко училиште, и конечно Виша техничка школа во Битола. После сите тие авантури, би рекол, со школството, се вработив во електромонтажа во 1971 година и таму бев до 78 година. А до пензионирањето потоа се префрли во Завод за урбанизам овде во Охрид. Морам да кажам дека сето она што го научив после училиштето, нели, го научив во електромонтажа во тие први 7 години од своето вработување, а големо искуство како проектант потоа стекнав во Завод за урбанизам во Охрид. Инаку сум семеен човек, татко и дедо на 2 прекрасни внуки. Живот како што секој би посакал, бидејќи животот е еден круг кој што треба да започне и да заврши со сите негови салтанати што се вели. Задоволен сум од животот, особено заради тоа што покрај она што го работев како стручно лице во областа за што нели учев, јас имав уште неколку своји, би рекол, преокупации кои паралелно ги водев во својот живот и се уште ги водам. Пред малку реков веќе дека освен стручната работа што ја имав како конструктор, најпрвен реков во електромонтажа и потоа како проектант во Завод за урбанизам, каде што поминав извонредни години, дружејќи се со извонредни луѓе, јас паралелно, така речи, работев уште неколку други нешта во својот живот. Сето она, морам да кажам, што го сонував, едноставно го остварив. Зошто го велам тоа така? Заради тоа што најпрвен цртањето, како моја обсесија, уште од најмали нозе, ја проложив се до денешни дни. И ова зошто сум гостин овде во Форт Кафе е всушност круна на сето она што од детството сум го замислувал. Да направам една изложба со ликови од филмското платно. Од едноставна причина што тоа ми беше сон уште од мали нозе, реков. Своите први, би рекол, обиди за да цртам ги имав уште во далечната 1956 година, каде во тогашното кино Охридско езеро, на оние излози кај што се најавува следните филмови, имаше еден плакат од еден филм Летечки ѓаволи со Стан Лаурел
и Оливер Харди, а ние со едно другарче од тогашно прво одделение застанавме и во тетрадки, со тетрадките пред излогот и ги прецртувавме тие два лика. Потоа дојде Петар Пан една година подоцна, па и него го зидов под свое, што се вели, и едноставно тие ликови како да ми се врежа во мене. А кога бев пак во средно училиште, некаде таму при крајот на школувањето, 4-та година, тогаш започнав да цртам ликови од познати актери. Тогаш главна фора беше Сарита Монтиел, тогаш најпопуларна актерка, може слободно се рече, после онај филм, нели, Продавачка на Темјанушки, дојде филм од Кармен од Гранада, па Моето последно танго и така натаму, а ние тогаш како адолесценти уживавме во нејзината убавина. Тогаш на хамерите од програмите што се црта за потребите, нели, на училиштето, јас го цртав нејзиниот лик. Живеев тогаш во средното училиште во Скопје во интернат. Така речи, секоја соба од интернатот беше украсена со ликот на Сарита Монтиел. Тоа беше тој период. А со вистинско сликанство, ако може така се рече, започнав некаде таму во 90-тите години. Купивме пастел бој, на вслушното дека пастелот прекрасно изгледа кога ќе се стави, нели, на хартија, ама јас абер немав како се црта со него. Бевме на една екскурзија во Париз и купив еден комплет на пастел и хартија за пастел, но не знаев никако се црта, никако се употребува. Па првите, би рекол, слики почнав да ги цртам онака што се вели по свое и не знаев дека тие треба да се фиксираат, бидејќи тоа е таква техника. Па после разбрав дека мора тоа да се стори, за ако сакаш сликата што си ја направил да ти остане, нели, во целост. И од ден на ден се повеќе и повеќе, нели, ги откривав тајните на тоа сликарство, се до некаде таму 97-та година, кога отворив и една самостојна изложба со дури 50 пастели. Истата таа беше пренесена по неколку месеци во Кичево, а пред тоа пак учествував во неколку, би рекол, групни изложби на сликари и аматери, кои што беше организиран во Центарот за култура Григор Проличев. Како и да е, со сликарство се занимавам, рекол, во континуитет се до денешни дни, кога еве за овие денови да ја направам, би рекол, својата изложба овде во Форт Кафе, каде ќе изложам 32 портрети на познати актери од златното доба на Холивуд. А дури изложбата, еве, ја крстив некако, беше еднаш Холивуд. Со тоа сакам да кажам дека овој Холивуд што денес е, не е оној истиот од пред не знам колку години наназад, бидејќи сите актери кои што успеав да ги нацртам, како нивни портрети, нели, со молив, се од златното доба на Холивуд, таму некаде од 40-тите, 50-тите до 60-тите години. Меѓу сите оние 32 што ќе бидат изложени, нема ниту еден жив. Значи, тоа беше навистина некогаш Холивуд. А што се однесува пак до другите нешта, се тоа што предмалку го говорев и со она што го говорев за Сарита Монтиел е поврзано со љубовта кон филмот. А таа е исто така долговечна и трае некаде од 1954 година, кога отидовме со мојот стрико, кој што дојде од Аргентина, да го гледаме Титаник, една од неговите верзии поранешни, нели? Меѓутоа, филмот беше веќе почнат и ние го видовме само крајот, па моравме следниот ден повторно да одиме и тоа некако кога ми се врежа во главата дека Титаник е меѓу оние први филмови што успеав да го запаметам и од тогаш да го засакам филмот онако како што го сакам. И некој таа љубов
би рекол, остана вечна до денешни дни. Затоа, може би, најмногу говори тоа што покрај другото, јас цели 32-33 години бев вклучен во програмата на Радио Охрид како надворешен соработник. Најпрвин со еден прилог, 5-6 минутен, кој што одеше во рамките на утринската програма во сабота со вас, една од првите живи програми на Радио Охрид. И тој беше еден сегмент кој што говореше за кинорепертуарот во Домот на културата. Ги го приличав, меѓутоа јас почнав од 5 минути, а завршив, би рекол, како радиоводител на цели утрински програми со посебни емисии, со интервјуа на безброј познати интерпретатори на забавна народна музика, со безброј, би рекол, интервјуа со познати актери кои што гостуваа некаде во тој период во Охрид. Едноставно, она што сакав да го правам во животот, навистина успеав со многу љубов и со многу труд. Не морам сега да ги споменувам сите со кои што правев, разговор, било тоа да беа фестивали кои што беа организирани на овие простори. Само морам да кажам дека, например, Радио Охрид беше меѓу единствените од овој поширок регион кој што имаше директни преноси на повеќе фестивали кои што се одржува во тој момент. А ние, како радиорепортери, ви рекол, правевме интервјуа пред пејачите да излезат на сцената, било тоа беше на Долни Сарај или на сцената во Палас, каде што всушност и започна овој фестивал и можеби имаше своите 2-3 најдобри изданија на овој фестивал. Морам да кажам дека втората работа која што беше огромна љубов да ја направам, беше појавата на телевизија. Тоа се случи некаде во 1996 година, кога започнав да правам една емисија на телевизија ТВМ овде во Охрид и сето тоа исто така беше долгосвиречко, што би се рекло, long play, бидејќи останав тамо цели 22 години. Направив купно 878 емисии Филмско око, кои што оде на програмата на телевизија ТВМ. Освен тоа, во рамките на телевизиската програма, јас направив и други емисии посветени на филмот, како што беше емисијата Кино Бавча. Меѓутоа, направив и неколку филмски хроники на еден фестивал кој што за жал не заживеа во Охрид, за моја голема жал и мислам и на многу охриджани. Тоа беше фестивал на француски филм, кој што цели 5 години се одржуваше со една прекрасна програма, со многу гости. И јас по, би рекол, теркот на еден Небојша Ѓукелич, кој што своевремено правеше хроники на фест, се обидов да направам и хроники на францускиот филмски фестивал. Тоа беше еден голем предизвик и сакав тоа да го направим во својот живот и навистина тоа ми успеа. Морам да ги споменам и неколкуте документарни, би рекол, филмови што успеав да ги направам во телевизијата. Меѓу нив би го споменал и филмот Охридското кино Парадизо, кој што говори за киното Охридско езеро и тоа во еден период од 48 година до 56 година, кога биле прикажувани можеби најубавите филмови што некогаш биле прикажани, би рекол, во киносалите. За жал, тие во последно време како да ги нема на големото платно од разни причини, но остануваат спомените, остануваат оние сеќавања на редиците пред киноблагајните, кога требаше да се купи најпрви влезен билет, потоа да се одгледа филмот, па потоа да се прави моабет, нели, каков беше филмот, зошто беше таков и така натаму и така натаму. Тоа беа навистина прекрасни, убави времења. Инаку овој филм Киното Парадизо го направив, би рекол, инспириран од еден друг прекрасен филм со тој наслов Кино Парадизо,
на Джузепе Торнаторе, еден италијански филм кој што можеби според мене е еден од најдобрите токму од оваа област, која што говори за љубовта кон филмот. Морам да кажам дека направив и уште други неколку интересни, би рекол, документарни филмови. Еден од нив беше и Охридските брилјанти, кој што беше посветен на една група музичка, која што на овие простори работела пред повеќе од 50 години. Се случи тоа некаде пред 10 години, еве, кога само измина тие 10 години, со луѓето едноставно ја создадов повторно таа група да се собере, а не седнале на маса заедно цели, не знам колку години наназад. Беа сите живи и здрави и се уште се, и овој филм исто така ми е мощне драг и чинам дека ќе остане како еден спомен за сето она што успеав да го направам во својот живот. Друга активност ги има нели повеќе е и она што се вели учество на ликовната колонија, која што од пред 5 години ја работи и обстојува во Трпејца. Се собираме секоја година, некаде во септември, со луѓе кои што ја сакаат ликовната уметност, луѓе кои што зад себе творат и се дружат во тој прекрасен амбиент, би рекол, и чинам дека таа колонија допрва ќе ги покаже, би рекол, своите можности и своите дела. Бидејќи досега, во овие 5 изминати години, тој би рекол фонд на слики кои што секој сликар ги остава после колонијата, изнесува околу 50 на 60 на, така што оние што ја водат колонијата веќе слободно можат да организираат една успешна, би рекол, ликовна изложба на делата што се направени во рамките на таа колонија. И конечно, од она што во моментов, би рекол, го работам, во изминатите 10 години, јас сум и член на фотоклубот Охрид, во кој што нели се дружиме и правиме изложби и во рамките на Охрид, меѓутоа малку и пошироко, презентирајќи ги сите убавини на овој наш прекрасен град. Навистина многу активности, иако реков сум пензионер веќе 12 години, јас како да не се чувствувам дека сум пензионер, туку што се вели понекогаш и ми фали време да можам да ги сработам сите оние нешта што сум зацртал да ги направам во еден ден. Охрид е, би рекол, сам по себе природна убавина. За да се живее во Охрид треба огромна љубов за Охрид. За жал, во последните години ние повеќе земаме од Охрид колку што му даваме на Охрид. А ние треба да му даваме на Охрид, не да земеме од него. Да не навлегувам сега во детали кој што се зема од Охрид. Сигурно сите оние што земаат ќе се најдат овде. Меѓутоа, за да се живее, реков, во Охрид, треба огромна љубов. А љубовта е двигател на се. Ако нема љубов, нема ништо. Како беше Охрид во минатото? Еден прекрасен град, еден чист град, кај што немаше загадување, потоа дојде индустријата, потоа дојде транзицијата и веќе Охрид не е она што беше. Секој на свој начин го упропастува Охрид. Наместо секој на свој начин да го разубавува во Охрид. Само така Охрид ќе биде вистинска и секогаш убава приказна.